Минимална казна. Една година затвор за смрт на полицаец. Прегазен со 101 км на час. Обвинителството задоволно. Обвинителот се жали, родителите по втор пат во солзи. Нека дојдат на гроб да видат што имам ја закопано. Да дојдат туе, со мене да поплачат и тогаш нека судат. Велешанката пале. И жртва, и злосторник. Кој губи полицаецот во Велес, неговата невенчана сопруга или системот кој со години му ги простуваше грешките и кривичните дела? Станува збор за давење. Би можело да стане збор за убиство. Прашање е буквално на живот или смрт. Гледате код во недела во 19:15.